Штипската клиничка болница испраќа на специјализација тројца лекари, по еден во специјалностите гинекологија, педијатрија и уво, нос и грло. Во моментот на специјализација се 24 лекари од клиничката болница Штип, меѓу кои четворица се специјализанти на гинекологија. Проблемот на недостиг на специјалисти гинеколози во клиничката болница во Штип ќе биде присутен и понатаму, но со завршување на актуелните специјализанти се очекува да биде надминат. Овој турнус специјализации не го решаваат ниту проблемот со недостиг на онколози. Денес Универзитетот Гоце Делчев Штип го објави огласот за пријавување лекари за специјализација и субспецијализацијата. На Факултетот за медицински науки ќе можат да се пријават кандидати кои ќе специјализираат кардиологија, оториноларингологија, радиологија, неврологија, пулмологија и респираторна алергологија. Потоа болничка педијатрија, вонболнична педијатрија, интерна медицина, епидемиологија, акушерство и гинекологија, медицинска микробиологија со паразитологија, медицинска биохемија, општа и торакална хирургија, трансфузиона медицина, урологија и травматологија. Објавен е и оглас за субспецијализации за кардиологија, травматологија и торакална хирургија.